По барање на заинтересираните гранки, Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој го продолжи рокот за аплицирање на мерката диверзификација на фарми и развој на мали бизниси, која се финансира од ИПАРД 2 програмата. Наместо до 18 ноември, сите заинтересирани организации ќе можат да ги достават барањата до 3 декември. Директорот на агенцијата, Бобевски, преку соопштение за јавноста информира дека се даваат дополнителни можности за прибирање на комплетните и вкупна документација која е потребна за апликација на сите средства. Преку јавниот повик за мерката за фармите и развојот на малите бизниси од ИПАРД 2 програмата, вкупно на располагање се 16,6 милиони евра. Оваа мерка овозможува реализација на инвестиции и за организации на постоечки или отварање на нови погони за тестенини, пијалоци, колачи, пекарски производи, одгледување на зајаци, дивеч, насади за дрва и дрвени маси, за фарми за слатководна риба, сместувачки капацитети, за отворање на ресторани кои нудат угостителски услуги. Согласно програмата, до 65% од трошоците за реализација, инвеститорите треба да ги бидат вратени за апликациите преку средствата на ИПАРД 2 програмата.